Започна процесот на имунизација на повозрасната категорија граѓани во поголем број од градовите во земјава. Во здравствениот дом во Тетово првите термини за вакцинација против COVID-19 на лицата над 77 години се закажани за во петок. Координаторката на матичните лекари во Тетово, доктор Светлана Трифуновска, вели дека свесноста кај населението расте. Сега прва таргетирана група ви се над 77 годишна возраст. Има заинтересирани, списоците ни се направени од многу одамна, како што доаѓаат вакцините, така се одредуваше и приоритетот. Сите знаете, прво беа здравствените работници опфатени од ковид центрите, оние што беа најзагрозени и полека приоритетот преоѓаше и на другите, загрозени групи. Можам да кажам дека има доволно заинтересирани граѓани. Мислам дека свесноста на луѓето многу порасна периодов, дали од тоа што видоа дека стварно се промени вирулентноста на вирусот, се менуваат видовите на соеви, се промени патогеноста, брзата заразност, кај овој британскиот сој, имаше доста за жал и починати луѓе, така да ми се чини дека почнува да расте свеста и јасно ни е на сите дека немаме друг избор освен имунизација, односно вакцинација. Мора да одиме на две мерки. Едната страна ви е внимавање, носење маска, дистанца, перење на раце, другата страна што побрза имунизација. Сите лица кои сакаат да се вакцинираат најпрво треба да се консултираат со својот матичен лекар, вели доктор Трифуновска. Апелирам да се консултира матичниот лекар затоа што има одредени групи пациенти што не смеат да примат никакви вакцини, а се разбира посебно не оваа, кај имунодефициентни, кај трансплантирани, ајде да ги набројувам сите групи, а има и групи на пациенти што мислат дека не треба да ги примат, а уствари оваа вакцина никако не им влија. Кај некои одредени автоимуни хронични заболувања, пациентите, ако се во некоја стабилна состојба, знаат точно докторите на кој ниво е пациентот и дали смее да ја прими вакцината. Кај такви не би требало да има контраиндикации. 6 до 8 месеци после прележување имате доволно солиден имунитет и не мора да примите никаква вакцина, што не значи дека после тоа не треба да се препорачува, односно пациентот да размислува за имунизација. Периодов пак притисокот врз Тетовската болница е зголемен, а пуштањето во употреба на модуларната болница доцне повеќе од месец дена. Во објектот денес се поставуваше струја и вода, а останува уште системот за кислород, така што се очекува следната недела да биде целосно готова. Требало да се отвори ова модуларна болница пред еден месец, но поради процедурални работи, поради законот за јавни набавки кои треба и не се работката на фирмата што го имаше договорот за ставање на модуларната болница, до сега закаснивме со пуштање на употреба на модуларната болница. Сега денеска пуштаме струја, како што гледате и сами, приклучокот на струја и кислородот во текот на 2-3 дена ќе се пушти и кислород. Најверојатно, ако течат работиве како што почнале, до крајот на идната недела би можеле да се пушта во употреба ова модуларна болница. Инаку во ковид центарот при Тетовската болница се хоспитализирани 38 пациенти со COVID-19, сите на кислородна поддршка.